Gospodine Nikolovski, ušte od rano utrovo na prviot del od овој конгрес имавте активни средби со повеќе представници од вашите политички сестрински партии, меѓутоа и се сретнавте со единствениот кандидат за председател на Европската народна партија, господинот Доналд Туск. Дали може да ни кажете што конкретно се разговараше на овие средби? Точно, делегација на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од председателот на партијата, е на Конгресот на Европската народна партија, тука во Загреб. Ова е статутарен конгрес на кој што ќе се избира нов председател Европската народна партија, затоа што мандатот на председателот Жозеф Дол заврши, а исто така ќе има промени во статутот на Европската народна партија. Ние го почнавме работниот дел со многу билатерални средби. Утрово имавме средба со председателот на Европската унија, Доналд Туск, кој што е фаворит за председател на Европската народна партија, односно се очекува денеска да ја освои довербата на делегатите на Европската народна партија и да стане председател на најмоќното политичко семејство во Европа. Имавме исклучително корисен состанок со него, практично денот Туск го започна со средба со нас, на која што го информиравме за состојбите Македонија, го информиравме за работата на ВМРО-ДПМНЕ, за подготовките за следните парламентарни избори во однос на нашата програма и кадровската понуда која што ќе имаме. Замоливме за подршка од Европската народна партија, тој со задоволство кажа дека Европската народна партија, доколку тој е избран, тоа ќе го направи, ќе даде силна подршка за ВМРО-ДПМНЕ во текот на предизборната кампања, каде што ќе каже дека ВМРО-ДПМНЕ е политичката партија која што треба да ја води Македонија напред. Информиравме за сите оние недостатоци кои што ги има владата на Зоран Заев, но во исто време и лобиравме Македонија и граѓаните на Македонија пред се да не се заложник на овие лоши политики и Македонија да оди напред во евроинтегративниот процес. Освен со господина Туск, се сретнавте и со премиерот на Хрватска, кој што е домакин на овој конгрес. Во неговото поздравно обраќање, господинот Пленковиќ кажа дека ќе стане збор, т.е. неговата партија поднела две иницијативи на овој конгрес да се зборуваат, меѓу кои и, како што рече, на правдата која и се нанесе на Македонија и на Албанија за отпочнување на преговорите во Европската унија. Вие имавте средба, предпоставувам, и од прва рака сте слушнале што се случувало на Европскиот совет. Меѓутоа, Хрватска го презема председателството со Европската унија. Колку ВМРО-ДПМНЕ е може да лобира кај своите сестрински партии за почеток на преговорите на земјата, еве веќе од мај? Господинот Пленковиќ е наш драг пријател, уште од времето пред да биде председател на Хрватската демократска заедница и секако сега како председател на ХДЗ и премиер на Хрватска. ХДЗ е традиционален партнер на ВМРО-ДПМНЕ, практично ние на Балканот немаме поблизок партнер од ХДЗ, тоа е надцврста, повеќе децениска вековна бирекова релација помеѓу ВМРО и ХДЗ. Хрватска од 1 јануари почнува со председавање. Во тек на тоа представање ќе се изборите во Македонија и се надевам и промената на власта. И заеднички ова утро со Андреј Пленковиќ разговаравме што е она што може да го направи ВМРО-ДПМНЕ со цел да не изгубиме 2020 година. Во таа насока се осртуваат две работи кои што ние сме ги потенцирале. Првата е силни реформи дома, пред се во делот на владење на правото и борба со корупцијата, кои што за жал не ги гледаме од оваа влада на Заев, напротив гледаме една расширена корупција на сите нивоа во државата и немање правичен систем на владење на правото. И второто, секако е одвојување од Албанија. Практично на стратешка грешка која што ја направи Зоран Заев во договорот помеѓу неговата влада и владата на Еди Рама некаде април месец минатата година и заради која што Македонија изгуби две години да конечно заврши, односно Македонија да се одвои од Албанија и да излезе од тој несреќен пакет во кој што ја стави Зоран Заев. Комбинација на овие две работи, секако и следење на состојбите внатре во Европската унија заради проблемите кои што Европската унија ги има внатре, може да не води до успешна 2020 година, а тука Македонија не може да има подобар партнер од Хрватска, а во Македонија нема подобар партнер на ХДЗ од ВМРО-ДПМНЕ. Во таа насока и средбата со Пленковиќ и средбата со Туск, како и бројни други средби кои ги имавме и ќе ги имаме, говорат за силната подршка која што ја има ВМРО-ДПМНЕ од европските лидери, веќе не скриена, веќе отворена, и таа подршка очекуваме
да се изрази во текот на кампањата за изборите во април следната година, кога голем број од овие лидери лично ќе дојат во Македонија да го подржат ВМРО-ДПМНЕ пред изборите и да покажат дека ВМРО-ДПМНЕ е еднината на Македонија. Забележав при средбите дека имаше пријателски контакт меѓу двете делегации на опозицијските партии во Македонија и во Албанија. Остваривте средба и со лидерот на опозицијата во Албанија, господинот Лулзим Баша. Која беше комуникацијата и на која релација се движе разговорите? Дали го спомнавте и овој момент сега што го зборувате дека Македонија и Албанија не требаше во пакет да одат како земји? Видете, има многу работи кои што, за жал, се заеднички во владењето на Заев и на Еди Рама. Прво тоа е корупцијата, второто е криминалот, третото е марихуаната. Има доста работи кои што ги спојуваат и доста работи на кои што ние се спротиставуваме. И како ВМРО-ДПМНЕ и Демократската партија во Албанија. Ние би биле најсретни Албанија да е на исто ниво на развој како Македонија или дури и уште поуспешна, затоа што е добро да имаме успешни соседи. Кога на соседите им е добро, вас ви е уште подобро. Но Албанија во овој момент не е тоа. Албанија тоне во корупција и Албанија има силни структурни проблеми внатре во државата. И да ја ставите Македонија, со сите проблеми кои што и Македонија ги има, но сепак да ја ставите во група со Албанија, треба сте или тотален аматер, или да имате договор, како што има Заев со Рама, и заради кој што договор мора да исплатите концесии. Да ја подсетам македонската јавност. Заев стана премиер заради тиранската платформа. Таа тиранска платформа ја направи Еди Рама. Со ставањето на Македонија во група со Албанија, Заев му враќа услуга на Рама. Много едноставно. И уште само да ве прашам дека до крајот, значи денеска и утре, рековте дека имате бројни средби, дали може само неколку да ни кажете уште со кого се ќе се средите? Апсолутно, покрај овие кои што ги споменавме, ќе имаме средби со неколку подпредсатели на Европската народна партија, со генералниот секретар Антонио Лопес Истуриц, кој што се бори за следен мандат, ќе имаме средба со Јоханес Хан, ќе имаме средба со Себастијан Курц, ќе имаме бројни други средби, тука е секако Јанша, тука е Бојко Борисов од регионот, тука се нашите сестрински партии од Финска и од Шведска, Модератерната партија и Кокомус, со кои што ќе имаме средби, така што е на силна агенда овие два дена, а веќе утре попладне продолжуваме за Лајпциг, каде што се случува конгресот на германската владеачка партија Христијан Демократската унија CDU на Ангела Меркел, каде што првпат на највисоко ниво, на ниво на раководство на партијата е ВМРО-ДПМНЕ покането на конгрес на CDU, што говори и една силна и јасна порака во јавност кого CDU го гледа како иднина во Македонија.